во соработка со експертите од Клиниката за гинекологија и странски експерти од Светската здравствена организација, но и Организацијата на Обединети нации за население, UNFPA, се спроведува обуки, тренинг на персоналот кој што работи со новородените деца. Се спроведува постапки кои што значеше воведување и воспоставување на протоколи на третман, нешто што до тогаш не го имаше по нашата земја на овие одделенија, што е од исклучително значење, заради тоа што токму работа по протоколи кои што се поставени по светски и европски стандарди, значи успех во лекувањето, односно третманот на прерано родените бебиња. За разлика од претходниот период, кога наследивме состојба која беше далеку од потребите, далеку од стандардите кои беа неопходни за создавање услови за одржување во живот, за лекување и негување на предвремено родените бебиња, денеска сликата, можевте и сами да видите, е сосема поинаква. На Одделението за интензивна нега и терапија при Клиниката за гинекологија на годишно ниво се третираат шестотини, понекогаш и повеќе, значи, високоризични прематурни новороденчиња. Постигнавме многу, за само 3 години е преполовена стапката, значи, на смртност на новороденчињата кои се третираат на Одделението за интензивна нега и терапија, од 25% на 12%, а исто така и кога ќе се изрази во промили, значи, стапката на преживување на новороденчиња кои што се родени и кои што починале на клиниката, исто така е повеќе од преполовена. Ако беше пред 3 години 35, значи, починуваа на 1000 живородени, сега е падната на 16 новороденчиња на 1000 живородени.